27 март 2023 година. Стрелките на вашите часовници од вчера треба да бидат 1 час понапред. Наместете ги за секој случај денеска понеделнички да не задоцните на работа. Ние дојдовме на време со колегата Дејан Андоновиќ на утрински печат во Слободна ТВ да ви ги соопштиме главните настани од светот. Секако тука е руско-украинската војна и други. Добро утро, колега Дејановиќ. Добро утро. Андоновиќ, да почнеме со ситуацијата во нашево соседство, би рекле Русија, Украина и разместувањето на оружјето, нуклеарното оружје во Белорусија. Први, но ова не е баш соседство на среќа. Покрај тоа што покрај тоа што да, имаме воздушна до далечина од 1.500 километри, така тоа е. Ако гледаме така што знае проектил, што е 1000 километри. Шега на страна, изминатиот викенд, особено завчера, дојде до нови поместувања, кажеме, во светските настани, особено околу Украина, Русија, конфронтацијата Запад-Исток, се тоа што сме сведоци изминатите години, особено последната, која има и воена интервенција или воени судири во Украина, нека не ми замерат гледачите, инвазија, интервенција, специјална операција, тоа е војна. Москва, односно рускиот председател Владимир Путин, донесе одлука за распоредување на тактичко нуклеарно оружје во Белорусија, потек кој многу кажува. Првен кажува дека Белорусија веќе не е неутрална, колку и да сакаше да биде. Второ, дека се става нуклеарно оружје, арсенал на нуклеарно оружје во Европа. Трето, дека се конфронтира директно со Западот и НАТО. И четврто, дека планира тој простор да го чува од некакви евентуални несакани потези на Запад, особено што ако се земе во предвид дека доколку актуелниот председател Лукашенко утре ги загуби изборите, русите нема тек така да се повлечат. Тоа е едната страна. Втората страна, за волја на вистина, образложувањето на Москва, а една многубина светски аналитичари и експерти, е дека Путин распоредил тактичко нуклеарно оружје, а не стратешко. Разликата помеѓу тактичкото и стратешкото е во тоа што тактичкото нуклеарно оружје е со послаба сила и има за задача во воената наука да се добие битка. Доколку е стратешко оружје, им е многу посилно и велат дека со стратешко оружје има за задача и цел да ја добие војната. Путин сега за сега се одлучи за првата варијанта, односно проектили кои може да добијат битка. За каква битка се работи ќе видиме во наредниот период. Но ова ги подигна тензиите од другата страна на веќе се поизвестната железна завеса која е падната во Западот, каде што малку беа шокирани, малку очекувано, малку одвај чека оваков потек Путин да направи за и они да направат, ќе видиме што ќе направат и како ќе направат сето тоа во еден виор на војна, каде што Русија и Украина се во сериозен вооружен судир. Украина се уште одолева на овие напади на Русија со помош на НАТО и Европската Унија. Изминатиот период зборувавме за амуниција со сиромашен ураниум, касетни бомби, сето она што не треба и што фрла светло дека тек допрва таму, ја не знам колку има жртви до сега, но според овие најави очигледно бројот на жртвите ќе биде многу поголем него што беше до сега. Колега Андоновиќ, се обидувам сега да бидам доволно инспиративен за вас со следново прашање, меѓутоа не сум сигурен колку располагаме со точни информации за да дадеме една колку толку попрецизна слика. Имено, веќе помина 1 година од руско-украинската војна, или како што ги набројавте ви сите описи за оваа интервенција. Од друга страна гледаме како се однесува НАТО, односно Соединените Американски држави, и во овој контекст би ја ставил иницијативата на Кина за мир, која пропадна, односно и средбите. Дали после оваа најава со играње со нуклеарното оружје, гледате на повидок за 1 година дека овој конфликт може уште повеќе да ескалира или барем да се видат првите знаци на преговарање? Јас повторно ќе кажам, не мора со овие личности. Не, велам со издавањето на налог на апсење на Путин од страна на
западниот меѓународен кривичен суд, мораме веќе да ги делиме работите. Се стави јасно до знаење дека војната ќе заврши тогаш кога една од страните ќе победи. Кој ќе победи? Не знам. Се поизвестно дека тоа ќе биде Русија. Таа е посилна, помоќна, со поголеми ресурси. На друга страна, еве Украина покажува знаци на жилавост, се подготвува за некаква контраофанзива, неколку пати до сега, вклучувајќи го и вчера, напад на руска територија. Значи, не е оваа ново освоената, туку онаа меѓународно признаje на руска територија, што го сметам повеќе како чин на провокација и обид за иритирање, одошто некој воен успех. Пратен дрон, се срушил, уништил ова и она и толку. Сега ова го зборувам така, не е убаво што го зборувам, но војната почна веќе да ги гледаме така работите, при тоа не кажуваме колку загинале, колку се повредени, бидејќи веќе бројките се и не можеме да ги споменуваме. Цената на животот. Да, почнува човечкиот живот да биде една обична бројка. Целта ги оправдува средствата, за идеали гинат кој гине и едноставно војната сама по себе поради тоа е голем абсурд и безсмисленост и ајде да не филозофираме за тоа. Но очигледно е дека оваа војна ќе се шири, особено со овој потег на Москва. Некои велат дека распоредувањето на тактичкото нуклеарно оружје е очај на Москва, која е свесна дека ја губи војната. Некои пак велат дека ова е потег на Москва да им покаже на своите западни опоненти дека е сериозна да оди до крај. Не знам што е и не знам како е, но она што успевам да го приметам е дека цела оваа состојба веќе никој нема да разговара за мир, туку сега се разговара за новата контраофанзива која подготвува украинската армија, за муницијата која ќе се користи, за многу работи кои ние веќе не гледаме дали ќе застане војната, туку почнуваме да стравуваме дали ќе дојде нуклеарна војна. Значи, и ако остане оваа војна, добро е, само да не е нуклеарна. Што дава еден абсурд на целата приказ. Ќе бидеме сретни ако не дојдеме до уништување на светот. И малце се помисли границите у негативна смисла и влегуваме во абсурд и кога ова го зборуваме, нека не ми замерат гледачите, но верувам дека го делат моето мислење дека ова оди во длабоко во бездна. При тоа не е ни важно кој е крив у целава приказна, кога никој не ќе да запре. Вашето укажување има основа кога се читаат изјавите, посебно во последниве неколку месеци, а последната што ја прочитав беше од поранешниот претседател на Руската Федерација Медведев, кој вели евентуално при патување на сегашниот претседател на Русија Путин во Германија, баш би сакал да видиме дека ќе го уапсите. Сака да каже дека истиот ден ќе го бомбардираме. Да, но јас тоа го искоментирав и прошлиот пат и ќе потсетам. Медведев ја доби таа некоја улога као заменик претседател на Совет на национална безбедност, човек кој барем по мои некои логики требаше утре да го замени Путин кога ќе дојде она старосна пензија. Тој е цел време задолжен за некои екстремни изјави кои не би ги дал било кој, би се замислил и да е вистина тоа. Од друга страна, мислам дека е глупаво да зборуваме дали Путин ќе биде уопште, зашто би одел Путин во Германија и зашто би одел некаде другаде. Не, јас ја читам изјавата на Медведев на поинаков начин. Дека он може да замине и во Кина, може да замине и во Индија, може да замине секаде на планетава и сака да каже која е таа сила што ќе го уапси. Едина сила која може да го урне Путин е од внатре луѓето, односно на што Западот одеше на таа карта, да не успеа, е да направи некаква опозиција, шарени револуции, сме го гледали. Тоа не успеа. Западот ја направи, ми се чини, ова е моје слободно толкување, истата грешка као со бомбардирањето на СРЈ. Колку и да имаше луѓе против Милошевиќ, дента кога падна бомбата прва врз Нови Сад, таа беше прв град кој беше бомбардиран, сите срби заборавија се обединија против НАТО. Има една, ми се чини една... Андоновиќ, мислам дека е тоа логично однесување на човекот. Истото се случи и во Русија, ми се чини, во еден друг дух. Воени психолози не го знаат тоа. Ние можеме да бидеме со различни гледања на работите, но оној што ќе фрли бомба врз мојот дом, тој ми е мене непријател.
колку и да ми бил претходно сојузник. Сега ми се чини дека Западот тука ги направи погрешна, неколку, значи ние зборуваме дека Русија направи погрешни проценки. Мислеше дека многу полесно ќе освои Украина, дека ќе го сруши режимот во Киев, дека НАТО нема толку да и помага. Тука тие се преиграа. Ајде сега да зборуваме каде се преигра Западот. Западот очекуваше протести, немаше. Западот очекуваше дека санкциите кои се случуваат уште веднаш ќе удрат по джебот на русите кои пак ќе дигнат некаква револуција и тоа не помина. Така да велам, двете страни во овој конфликт влегоа со погрешни проценки и сега гледаат да не ја признаат својата грешка и тој прв што ќе се откаже од целата работа ќе се смета за губитник. Една би се чини примитивен пристап на решавање на конфликт во 21 век. Рано е да излекуваме некакви заклучоци за ситуацијата со руско-украинската војна, каков ќе биде историскиот контекст утре од како ќе заврши овој настан и како ќе се воспитуваат идните генерации. Меѓутоа, има една работа што ја забележувам по изјавите на Путин кога влезе во Украина, во смисла одиме да извршиме денацификација и слично. Тоа веќе никој не го поверува, со оглед дека нацисти може да најдете секаде во Европа, не значи дека со тенкови треба да одите. Во Москва ги. Да, секаде. Поентата ми е друго нешто. Оно што мислам дека и воените аналитичари па и политичарите не го гледаат или го заборавате всушност дека Украина веќе не е функционална држава, не е организирано општество. Па не може војна. Да, дозволете. Ама целта што ја постави Путин да ја онеспособи Украина како подло тло утре или како носач на американски авиони или место за ставање нуклеарни ракети ја исвали целосно до употреба. Значи ја повторно ќе кажам, Украина имаше една несреќа што толку голема земја се граничи токму со Русија. Второ, Украина има една несреќа која за жал нејзината геостратешка позиција е таква да и самиот кажа ти американците сакаат да ја направат да биде непотоплив носач на авиони, од друга страна Русија сака Украина први наради историските врски, второ ради првин ќе кажем ајде историските врски, мала Русија, нова Русија, второ ресурсите и трето и најважно повторно ќе кажам, геостратешки се гледаат работите. Геостратешки гледано, Украина, Русија без Украина не е европска сила. Значи, доколку Русија нема Украина, нема позиции во Украина, нема граници од Украина, таа ќе биде само азиска држава. Ако ја видиш малку географската положба на Русија, која е голема земја, но е поголем дел во Азија него што е во Европа. Оттаму и Украина е важна, а оттаму па Западот сака да ја потисне и тоа почна да се случува пред 15 на години, кога Западот и НАТО распоредија противракетни штитови во Романија и во Полска, под образложение дека стравуваат дека една од земјите на оската на злото, Иран, може да гаѓа во Европа, што исто така беше еден, ми се чини, еден провокативен и иритативен чин, што па доведе до вакво однесување на Москва. Не судам, не фаќам страна, само ги коментирам двете страни, дека за двете страни се потребни двајца, многумина може ќе ме замерат, Украина е тука жртва и затоа имавме онаков наслов некогаш порано, Западот е подготвен да се бори до последниот украинец, а економски гледано Америка е подготвена да се справува со Русија по економски план до последната европска валута. Значи, Европа е тука заложник економски на Соединетите Американски држави, а Украина е заложник, да кажеме, на геостратегијата. И тоа е така. Тоа не значи дека Русија е во право. Јас само велам дека треба да ги гледаме работите нешто измеѓу, а тоа е за конфликт се потребни двајца. Ќе се обидам сега, ова што го кажавте, да го поставам повторно во форма на прашање. Дали забележувате колку политиката во Украина и политиката во Русија пред избивнувањето на војната значела и била потребна меѓу двајцата лидери да не дојде до ова. Тоа е едната работа. Има генеза во целата Украина. Така е, пред 14 рушењето на Јануковиќ не смееше да дојде на таков начин.
Претходно оние портокалови, јас случајно како новинар бев и кога беше Лукашенко, Јулија Тимошенко, портокаловата револуција, ние од тука новинари бевме на 2-3 пати во Украина и известувавме, можевме директно да ги видиме тие работи и да видиме некои работи кои сега ги знам, ама тогаш не сум ги знаел. Се разбира, никој од нас не очекувал дека ќе дојде оваква војна. Јас бев дури шокиран и 2014 за она што се случи во Киев на Мајдан. И тоа не смееше да дојде. Кој прв почна, тоа е нешто друго. Но тоа не беше во ред да се руши еден актуелен председател, да луѓе незадоволни, организирани како што се организирани, да пукаат и убиваат своја полиција. Значи зборуваме, така почна се, подоцна се случи она во Одеса каде што беа запалени примери живи што ги луѓе. давате кажува на токму на таа политика. Зато велам, ние имаме генеза тука. Значи, никој не може да каже дека Путин почна имаше тогаш право што е напад на Украина. Значи, јас сум првиот што ќе кажам дека вината е право таму. нема. Но сега ме интересира, јас тоа ностоп се обидам да го побарам. Кај се оние бајни хуманитарци низ цел свет кои ги гледавме? Па војна во Ирак ќе се појави некои од црнциве во Америка кои се од афроамериканциве кои се борат за човекови права. Грета Тунберг, нели, за екологија. Значи има многу хуманитарци. Сега Нелсон Мендела не е жив. Добро, некој као Нелсон. колега Андонови, за толку знаеме и познаваме кои се тие луѓе. Не сакам да кажам, значи веќе нема, знаеш, она која нема, како да нема волја да се реши овој проблем, и он само тоне и сега за викендов се сите шокирани дека Путин ставил стратешко, тактичко нуклеарно оружје, практично се затвара завесата. Тоа тактичко оружје ќе се впери кон Европа ќе врати на Русија со впереност и тука ќе застане железната завеса. Ова беше крајот на моето интервју со вас и разговор и анализа. Доаѓаме веќе до една друга не студена војна, туку ледена војна, во која што на вистина овој свет ќе го направиме биполарен по приказната и делото 84-та Евроазија и Иста Азија. За жал, кога вечно војуваат. Да, таа книга како да сакаше не подготви што не чека, но ајде. Морам уште да кажем за крај на ова изјавата на Трамп, кој го ставам тука во контекст. Да. Бидејќи Доналд Трамп, колку и да сите ние бевме критички кон него и не сме ние тие што треба да го критикуваме, но еве како новинари да го анализираме. Тој покажа во својот мандат дека за 4 години не направи никаква војна, освен трговска со Кина, што е во денешниот либерален капитализам дозволено. Тој се соочува сега со некакви закани дека ќе биде уапсен. Јас и ти коментиравме, ако ќе те потсетам, дека тоа ми укажува само дека очигледно и демократите и републиканците или тој дип стейт на Соединетите Американски држави стравува од Трамп дека има добар рейтинг. Трамп, како да тоа дополнително го искористи, па вчера излезе и рече, доколку мене ме изберете до година на избори, јас војната во Украина ќе завршам за 24 часа. И сега ја морам да го кажам мојот личен коментар, и јас му верувам, што е најтрагично, бидејќи тој е председателот кој му подаде рака на Ким Јонг Ун, на човекот кој сите бегаат од него. Ми се чини дека и корејската криза ќе можеше да ја реши. Не навлегувам што е зад колисите, но она што ми е важно како човек денеска е да нема жртви и војна, па друго ќе се расправаме, не е проблем. Сакам ова интервју да го завршиме колку може тоа да биде иронично со гафот на американскиот председател Бајден кога ги измеша Канада со Кина. Па нема прв пат да измеша Иран со Израел, и Иран со Украина. Па добро. Меѓутоа да бидам доволно циничен, не е ни млад ни Трамп, евентуално ако победи, може ли на крајот по изборите тој да се заблагодари на рускиот народ за победата на изборите? Тоа ти е добро речено. Јас за Трамп морам сега, пошто го испофалив и да го искудам, он го критикуваше Бајден дека е премногу стар да биде председател. Тоа беше пред 4 години. А при тоа заборави дека он доколку до година стане председател ќе ги има истите години кој Бајден што ги имаше пред. Сега добро види, физичката кондиција не е кај сите иста. Види го Хенри Кисинџер, човекот кој е татко на целата таа геополитика, има 90 и кусур години и се уште му работи бистро мозокот. Сигурен си? Го гледав како дава изјави.
посвежо ми личи од Бајден. Колега Андоновиќ, благодарам. Ова е прво интервју во кое се обидовме да бидеме и иронични, ама и сериозни, бидејќи на вистина ова ги надминува границите на безбедноста на светот. Да. Почитувани гледачи, продолжуваме со рекламен блок.